15 лица кои се водат на иста адреса, наруши чатир број 9 во Куманово, се исфрлени од списокот на спорни гласачи. Севим Селмани вели дека се работи за 4 семејства со различни презимиња и вели дека теренската проверка на ДИК треба да го утврди тоа. Според него оваа операција е неопходна затоа што ако не се исправи грешката, може да се случи да има манипулации на изборите. Е сега по некоја грешка, некој се презива Селимани, некој Селимовски, некој Идризи, така. Тоа не е наша грешка, него тамо направили некоја грешка и како да не спеви браќа. А може ли да се манипулира? Е како не може да се манипулира? Значи Селимани и Селмани не ли е различито? Една улица подолу, на Ужичка, на списокот ги има Ердоан и Тефик Тајер, татко и син. Ердоан изјави дека не му е јасно како можел да биде на списокот затоа што 40 години живее тука. Не менувал адреси, не престојувал во странство. Единствено што се сомнева е дека може да постои лице со исто име и презиме, но тоа е мала веројатност. Грешка е каде тие записничари, што треба да запише и татково име, улица и број све. Они га само пишуваат презиме и име. Име и презиме, уствари. А треба име, таткова име и презиме да се знае чиво е дете. Дел од граѓаните сметава дека исфрлените спорни гласачи не се реални. Па не знам зашто сме сумниви, немам појма. Ја гласам редовно, нон стоп. Што? Менувате ли адреса? Не, никад не. Не. Без струја сам. Социјално ми га скидава и тој знам да ви кажу. Инаку во Куманово, заедно со Обштините Липково и Старо Нагоричане, треба да се проверат 11656 неконзистентни гласачи. Од Обштинската изборна комисија информираа дека теренската проверка се одвива без проблеми. Градот е поделен на 90 зони и теренот го чешлаат 95 анкетари. Во операцијата помага и Обштинската администрација.